Секторот за внатрешни работи Штип деновиве значително ги интензивира контролите и другите активности за навремено откривање и спречување продажба, односно употреба на петарди и други пиротехнички средства. Заради ваквите незаконски активности на трговците, родителите и посебно на учениците основци, укажуваме дека продавањето, односно купувањето и активирањето петарди на јавни места, како што се на улици, во дворови, влезови на стамбени згради и слично, претставува законски прекршок кој што се санкционира согласно Законот за прекршоците против јавниот ред и мир, за кој е предвидена глоба во износ од 200 до 500 евра во денарска противвредност. Набавувањето во поголеми количини и дистрибуирањето пиротехника на пазарот е спротивно на Кривичниот законик на Република Македонија, за што е предвидена и казна затвор од најмалку 5 години. СВР со апел пред се до учениците од основните училишта да не ги употребуваат ваквите опасни играчки, бидејќи може да дојде до сериозни последици по нивното здравје, односно да им причинат повреди на рацете, очите и други делови од телото. Покрај тоа, а зависно од другите околности и последици, активирањето на пиротехника, особено поголеми петарди и огномети, може да биде кривично санкционирано.